новиот час, односно со часот за деветто одделение. Го нема тука, фамо ти работи. Добро, не ни е потребно. Да, не ни е потребно тоа. А звучните бранови пренесуваат енергија. Ни се... Е, да, и тоа знаеме. Знаеме, точно дека знаеме. Ама не знаеме како. Е, тоа вие ќе ни објасниме. Објасниме тоа како. Иако и вие и сами знаете како. Значи, за да се изврши определена работа, мора да има енергија. Основен услов за да се изврши работа треба да има енергија. И знаеме дека постојат повеќе видови на енергија. Механичка, топлинска, хемиска, електрична. Да. И знаем исто така дека енергијата може да се претвора од еден облик во друг. Да помине од еден облик во друг. Пример, електрична енергија да се претвори во топлинска енергија. Да. И енергијата може да се пренесе од едно место на друго. Пример, топлинска енергија, знаеме дека се пренесува со кондукција, конвекција, радиација. Електрична енергија исто така, знаеме како се пренесува. Механичка енергија исто може да се пренесе. Е сега, зошто ова се тоа го велиме? А зборуваме за звучна енергија, дека звуците пренесуваат енергија. За да настане некој звук, потребно е определена деформација во просторот, во еластичен простор. И тоа механичка деформација е потребна за да настане звук. Значи, имаме некоја еластична средина и таа си има свој притисок и густина. Се действува со некоја надворешна сила и настанува механичка деформација на таа средина во тоа место, во таа точка кај што се действува. Или во тој дел од просторот кај што се действува. И настанува осцилација на таа на тоа место. Настанува осцилација. Притисокот почнува да се менува во едниот и густината во една неот праве стануваат поголеми, во другиот помали и овие осцилации може да се пренесат во со текот на времето во просторот. Пренесувањето на осцилациите со текот на времето во просторот се нарекува бран. И имаме различни видови на бранови. Механички бран на вода, знаеме дека се играме, пуштиме каменче, удриме, брановите се разнесуваат понатаму. Да. Електричниот бран исто така се шири, а се шири нормално и звучниот бран. Од местото кај што настанува, од изворот до определена точка во просторот може да се шири бранот. Е сега, докаде ќе ни се шири некој бран? Дали сега вие мене не слушате како тоа зависи од енергијата? Така е. Значи, зависи од енергијата. Што поголема енергија, тоа понатаму ќе може да се шири брано. Така. Повеќе ќе може да се прошири. Ако е помала енергијата, помалку ќе може да се прошири, бидејќи тој се каде и да се шири бранот, наидува на отпор на средината, так, на дадената средина. Да. Наидува на отпор, која му вели, не можеш да се шириш ти. Јас не дозволувам да се шириш ти. И тој троши од својата енергија за да го совлада отпорот на средината, за да може понатаму да се шири. И како ја троши својата енергија, така ослабнува бранот. Бранот, енергијата на бранот, не зависи од амплитудата. И тоа од квадратот на амплитудата. Што ни е амплитуда на даден бран? Движењето на... Јачината на движење на еден бран. Значи имаме рамнотежна положба. Така. Секое место кај што се наоѓа положба, која се наоѓа брано, која е надвор од рамнотежната положба, се нарекува елонгација.
Максималната елонгација се нарекува амплитуда. Значи, максималното отклонување од рамнотежната положеност. Да. Ако е, значи, поголемо, максималното отклонување, односно амплитудата, тогаш и енергијата на бранот ќе биде поголема. И тој ќе може повеќе да се прошири низ просторот. Ако е помала амплитудата, може, тој енергијата ќе му биде на бранот помала, па и помалку ќе може да се прошири низ просторот. Од што зависи енергијата на бранот? Која ќе му биде? Од напонот? Од изворот. Од изворот, односно. Изворот ја дава енергијата на бранот. Пример, тропнеме вака, може би го слуштавте, може би не. Ама сега... Ако изворот е поголем, онокра напонот... Да, така е. Изворот дава поголема енергија, поголема механичка енергија се претвара во звучна енергија. И бранот се шири насекаде во просторот, во дадена средина може да се шири. Се додека не најде на некој препрека. Кога ќе најде на препрека, ќе се одбие од неа. При тоа, целата механичка енергија не се претвара во звучна енергија. Туку само еден дел од неа ќе се претвори во звучна, а нормално дел се претвара во топлинска енергија. Бранот кога ќе се шири, кога ќе дојде до нашето уго, ние ќе го слушнеме звукот. При тоа, значи, повторно тој звучен бран удира на нашето ушно тапанче, прави механички бран. И тој удар се пренесува преку органите што се наоѓаат во увото до мозокот кој го регистрира и враќа назад. Секој бран си има своја фреквенција. Фреквенцијата на бранот му ја дава изворот. И само тој може да му ја одреди која ќе биде. Не може со текот на времето фреквенцијата да му се менува додека бранот се шири. Се менува само неговата бранова должина или брзината, во зависност од просторијата во која во средината во која се шири бранот. И при тоа, ако има поголема фреквенција бранот, има и поголема енергија. Да. И тоа зависи со квадратот на фреквенцијата и со квадратот на енергијата, зависи со квадратот на фреквенцијата и квадратот на амплитудата. И тоа право пропорционално. Што значи право пропорционално? Да зависи од квадратот на амплитудата или квадратот на фреквенцијата и енергијата. Така, тоа треба да биде, значи, да произведуваат еднаква, да имаат еднаква јачина или не знам сега. Значи, ако амплитудата е поголема, тогаш и енергијата ќе биде поголема. Ако е фреквенцијата, амплитудата помала и енергијата ќе биде помала. И со тоа и фреквенцијата. Ако е фреквенцијата помала, енергијата ќе биде помала. Ако е фреквенцијата поголема, енергијата ќе биде поголема. Да. И тоа со квадратот од нив. Од нив. Да. Според тоа, спрема фреквенцијата, брановите ни се делат на... на високи и ниски бранови. Значи, оние кои имаат по висока фреквенција се високи бранови, а оние кои имаат пониска фреквенција се ниски бранови. И можат брановите исто така да се поделат според гласноста на повисоки и погласни и помалку гласни. Оние кои имаат поголема амплитуда се погласни, оние кои имаат помала амплитуда се помалку гласни. Е сега, што мислите? Кои бранови ќе пренесуваат повисока енергија? Оние бранови кои има се пониски или повисоки и па повисоки да. Така е. Оние со повисока фреквенција ќе пренесуваат повеќе енергија. А кои звучни бранови ќе пренесуваат поголема енергија? Оние што се погласни или оние што се помалку гласни?
Па оние што се погласни би требало или може би не зависи енергијата од гласноста, колку погласните. Погласните од амплитудата. Од амплитудата. Погласните пренесуваат повеќе енергија. Дека бранот може да биде, звучниот бран може да биде опасен, а штетен, ни покажува, може би, знаете, ако во близина некаде се мира, им се нарекува, се сообщува на мештаните прозорците да им бидат отворени. Зошто ќе се скршат? Така е. Што нема да пробие, ќе сака звучниот бран да пробие и од притисокот енергија ќе се скршат прозорците, стаклото ќе се скрши. Енергијата која ќе најде на отпор ќе го скрши затоа што е посилна. Така е, бидејќи голема звучна енергија ќе удри и ќе го скрши прозорецот. Е сега, опасностите, кои се опасности од звучните бранови, од гласните звучни бранови? Па опасноста по нашето здравје, односно слухот. Дали само може па, други центри? Било што, било центрите и за рамнотежата, така се што се однесува да биде. Нервозни сме, ако така е, така е на целиот наш психофизички состав. Погласните звучни бранови ни действуваат. Пример, сега во овој момент да ставиме слушалици, во еден момент да е нагласно пуштена музиката, ќе се сецнеме како да не уплашило нешто, бидејќи ни реагира. Без разлика и ние не сме свесни сите тие звучни бранови кои што допираат до нас и од мозок дека предизвикуваат различни расположенија. Да. Затоа да речеме ние сме најрелаксирани, мозокот е најрелаксиран кога е на планина, затоа што тие звуци што ги слуша се со една ниска фреквенција која што му даваат команда на музокот да се да одмара. Да се релаксира. Да се релаксира. Така, така, и се најнебон. Така е, така е. А како да се заштитиме од гласните, прегласните звуци? Со тампони за уши. Во бучалата, во градските средини, во фабриките, авионите кај што летат покрај аеродромите. Па има, веројатно има вакви, помагало само не се вакви, да, има помагало за звуци кои што ја изолираат, ги изолираат звучните бранови, односно ги изолираат звуците со цел за да ги пригушуваат. Да ги пригушуваат. Ги пригушуваат, да. Ја одзимаат нивната енергија. Пример по автопатите сте забележале дека од едната и од другата страна се ставаат определени плочи кои ќе го абсорбираат звукот за во населеното место да не се шири. Или помеѓу автопатите или помеѓу на булеварите во средина или на крајевите на булеварите се сада дрва. Или определени растенија, грмушки, за да делумно абсорбираат таа звучна бучава. Може исто така како што рековте со определени тампони, бидејќи оние што работат во индустријата со машините и после определен период некои звуци не ги слушаат. Тоа рековме за штетните дејства на звучните бранови со голема енергија. А што мислите, дали има и корисно дејство на звучни бранови со голема енергија? Дали би можеле да имаме и корис од нив? Бидејќи се што човекот ќе го осознае, гледа да има и некоја корис од него. Па, да, најверојатно. Каде би можеле звучните бранови со голема енергија да можеме да ги користиме? Не знам каде, подсетете ме. Значи, ние, луѓето, можеме да ги слушнеме оние звучни бранови со фреквенција од 16, сега зависи во литературата, некаде 16, некаде 20 херци. Е најнискиот прак на звук што можеме да го слушнеме.
а на високиот е со 20 кГц или 20.000 Hz. Да. Е сега, над овој на тоа фреквенција 20.000 Hz ние не можеме да го слушнеме. Ни представува прак на болка и се разорува нашиот слушен систем. Овој звук што постои на 20.000 Hz се нарекува ултразвук. А рековме дека звукот што има поголема фреквенција има поголема енергија. А ако фреквенцијата му е поголема, брановата должина му е помала. Тие се обратно пропорционални. Едното ако се зголемува, другото се намалува. И значи се зголемува фреквенцијата, а рековме дека звучните бранови не... Сега, ако јас зборам, звукот оди и на кај вас, само оди на натаму и натаму и на сите страни под една. Ама са различна јачина. Така е, бидејќи има голема бранова должина и не можеме, без разлика која и да јачината, оди на сите страни. Не можеме да го насочиме на определена страна. Не можеме. Но, ако е ултразвук, значи со поголема фреквенција, а мала бранова должина, ние можеме да го насочиме точно да оди на определена страна. Тоа е интересно. Да. Значи, на нас ултразвуците ни помага, да речеме, во научните истражувања, во медицината. Така е, во индустријата. Во индустријата. Сме слушнале... Звони. Зазвони, да. О, беше многу возбудливо. Да, ама мораме да завршиме за тоа што ни заврши денешната ТВ училница наставнику. Ви благодарам многу. Ништо. Ви благодарам и јас на вас. Дојдовме до најинтересниот. Да, другарчиња. На примерата на ултразвукот. Другарчиња, мене ми е многу жал што еве сега прекинуваме, баш беше возбудливо, многу ги сакам овие природни науки. Денеска се изненаучивме. Извини. За домашно, децата нека истражат каде може да се примени звукот со висока енергија. Одлично. Одлично. Тоа може ние да го направиме дома. Можеме може, секако, така, секако. Не со домашната, не само за деветто оделенце. Ви благодариме многу, другарчиња. А и осмите, може. И осмо оделенците. На осмо оделенците домашно на страна 78-79. Нека ги одговорат прашањата од првото до четвртото. Од прво до четврто прашање. Чека, чека. Осмоделенци имате многу домашни оствари. Сите наши ученици имаат супер домашни задачи. Ние се гледаме утре. Останете дома, забувајте се, чувајте се, учите, пишувајте домашно, имајте некои интересни активности. Е, чека, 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 чека.